Над 2000 работници незадоволни од исплатата на регресот за годишен одмор за минатата година. Толкав е бројот на претставки кои имаат пристигнато до Штипското здружение Гласен текстилец. Од нив 500 се од работници на кои воопшто не им е исплатено К15, а на сметките на 1420 како регрес за годишен одмор им е исплатено од 500 до 5000 денари. Исплатата на ваквите суми се резултат на дупките во законот и дозволуваат работодавачите да манипулираат со бројките. Таму каде што има помал износ од 1000, 3000, 2000 денара, како што има, нели, изминатите години, за жал не може многу да се направи, поради тоа што, пак ќе кажам, Сојузот на синдикати како репрезентативна страна потписничка на тој колективен договор сѐ уште има оставено врата отворена за злоупотреби дека фирмата работела наводно со загуби и поради истото ќе има исплата помала од, нели, таа која што е назначена за таа година. За жал, таа помала исплата не е утврдена. Најголемото незадоволство доаѓа од работниците кои работат во секторите градежништво, текстилно и во агенциите за обезбедување. Од Гласен текстилец најавија дека од Управата за јавни приходи ќе бараат да направи контрола во завршните сметки на фирмите кои пријавиле загуба. Еве да провериме, на пример, за ланските фирми каде што имало наводно спогодба за финансиски потешкотии и да побараме од УЕП да се врати една година наназад за да ги види тие загуби. Во март дополнително ќе испратиме и за овие. Некаде работодавачите мислат дека немаат, као, од Бога им е дадено да не исплаќаат К15. Претежно тоа е во југоисточниот регион, меѓутоа и агенциите за обезбедување. Од Гласен текстилец посочуваат дека имаат евидентирано и случаи на исплата на К15 под минималниот износ во првите денови од јануари. За нив дополнително ќе се утврдува дали е годишен регрес за тековната или пак за ланската година.